Во продолжение се вклучуваме во живо за она што пред малку и го најавивме. Girls Take Over е глобална иницијатива според која девојките ширум светот земаат позиции на моќ по повод меѓународниот ден на девојката, 11 октомври. Шведското министерство за надворешни работи, многу шведски амбасади ширум светот учествуваат во оваа иницијатива. За оние кои што се љубителки или сакаат да бидат амбасадорки на еден ден, еве и можност до 10 овој месец ноември да се пријават, а што, каде, како и што ќе се случи и што ќе прави амбасадорката на еден ден, дознаваме од јавувањето во живо на Мирјана Крстовска. Мими, добро утро. Добро утро, Иван, до тебе и до сите гледачи на Сака Македонија. Токму така ги споделуваме информациите за сите девојки кои што имаат навршено 15 и повеќе години да имаат можност да се пријават да бидат амбасадорка на еден ден. Отворен конкурс на Шведската амбасада во Република Северна Македонија, а можноста да се искористи нормално оваа, би рекла, понуда трае до 10 ноември. Многу повеќе детали утринава дознаваме од разговорот со господја Емил Ларсон Джейн, амбасадорката на Шведска во Македонија, и Јана Ѓоргиновска, службеник за промоција и комуникација. Добро утро, добро дојдовте во Сака Македонија. Good morning and welcome in Сака Македонија. Добро утро. Драго ми е што утринава навистина ќе ги споделиме овие информации за отворениот конкурс амбасадорка на ден. За што станува збор? Well, our Ambassador for a Day activity is a way of celebrating the International Day of the Girl, which was on the 11th of October, where we put out this ad for inviting young Macedonian women and girls to apply to become Ambassador for a Day. And this is something that we've done now for 3 years. So we've done it twice before, and I'm looking forward to the third. It's a way for these girls to both learn about diplomacy, to walk in my shoes for a day, but also it's a chance for them to share some of their thoughts and to share with others what they are passionate about. So we're looking for someone who is very passionate about contributing to their society. Амбасадорка на еден ден е еден наш начин како да го прославиме меѓународниот ден на девојчето, 11 октомври, кога и ја објавивме оваа покана кон млади македонски жени и девојки да се пријават и да одат во моите чевли на еден ден. Ова е трета година како го организираме. Ми беше многу мило за минатите две и со нетрпение очекувам и оваа година да имаме млада девојка се извинувам, која ќе има можност да научи за дипломатијата, да оди во моите чевли, како и да ги искаже своите мисли за прашања за кои што таа навистина и се драги и силно чувствува за нив. Значи, ние би сакале да пожелиме едно добри ден на една девојка која страствено се грижи за својата подобрување на животот во својата заедница. Кои услови треба да ги исполнува? So what we are looking for is then someone who has been either initiated a project of some sort or been active in their community to promote values of some sort. So it could be within environmental affairs, climate change, it could be within gender equality, of course. It could also be working with elderly or vulnerable groups, someone who's passionate about something, because we also like to use this as an opportunity for this girl to really make her voice heard. So it'll be really up to the candidates, and we look forward to receiving lots of applications and to go through them and find the right person. Значи, оно што го бараме е младата жена или девојката да има започнато некој проект или да била вклучена во некоја активност низ која што се промовираат вредности кои што може да бидат заштита на животната околина, борба против климатските промени, секако родовата еднаквост, грижа за постарите или ранливите групи. Како што кажав, бараме некоја девојка која што е страствена за овие прашања и би сакала да има таа можност да си го каже, да и се чуе нејзин гласот. Да би сакале и да имаме многу кандидатки, секако да меѓу нив ја најдеме и вистинската за овој ден. Она што навистина е важно да се знае кои документи треба да се поднесат и каде треба да се поднесат.
Well, we want to make this very easy for girls and young women to apply. So all they need to do is to send us their CV, a motivational letter, explain why they want this opportunity, and then 2 references or recommendations from people who know them well, teachers or someone they've worked with, to just explain a little bit, tell us who they are. And the deadline for submitting applications is the 10th of November, so it's quite soon. I encourage everyone to have a look at our social media where they can see all the criteria, and our hashtag, or our handle is @SwedenInMK. So go into Facebook or Instagram and have a look at that. Навистина, ние сакаме да го направиме овој процес да биде многу лесен за девојките, да може да се пријават. Тоа што е потребно е да пратат една куса биографија, мотивацијско писмо со кое што ќе ни кажат зошто би сакале да ја земаат оваа улога на еден ден, како и 2 референции од некој кој што ги познава. Тоа може да биде некој учител или пак некој со кого што соработувале, кој што може накратко да ги опише. Рокот за аплицирање на вистина краток, се ближи 10 ноември и затоа би сакале да ги поканиме да ги посетат каналите, социјалните мрежи на амбасадата @SwedenInMK на Facebook и на Instagram, и таму може да најдат повеќе детали. And just to add to that, they should also keep their calendar clear for the 8th of March, International Women's Day, because that's when this activity will take place. Токму и затоа да не бидеме погрешно разбрани зошто ги повикуваме жените, што представува иницијативата #GirlsTakeover. Well, the Girls Takeover is very much a recognition of the state of affairs in the world today. Even though a lot of progress has been made when it comes to gender equality, we know that not least young women and girls are often held back to live up to their full potential by discrimination or not being empowered to take up their space in society. So this is a chance to really give someone an opportunity to see what diplomacy is like, maybe try it out for themselves. And maybe one day I can be joined by this person at a negotiating table somewhere in the world. That would be wonderful, but also just to see what the embassy work is like, and also meet some counterparts here who can perhaps help this girl to perhaps further her passions and her interests, and use it as a platform. И амбасадорката само сакаше да додаде девојките да запомнат дека треба во календарот 8 март, меѓународниот ден на жената, да го чуваат слободен, бидејќи активноста ќе се случува токму на тој ден. А како одговор на вашето прашање, девојките превземаат, или Girls Takeover иницијативата, еден вид на признавање на каква е ситуацијата во светот денеска по основ на положбата на жените и девојките. Тие се соочуваат со доста пречки да го исполнат својот потенцијал, за жал. Преку дискриминацијата не можат да напредуваат или да заземаат високи позиции. Токму затоа сакавме да дадеме една ваква можност да им почувствува како е да се биде на една висока позиција, да се запознае со дипломатската работа. Амбасадорката вели се надева, можеби еден ден и ќе седнеме на иста маса на преговори во дипломатскиот свет заедно, но исто да ја запознае и работата како работи една амбасада и да и се дадат и можности да се сретне со соговорници кои што би можеле да ја помогнат или да ја поддржат во тоа да ги оствари своите сонештели цели. And if I just may also add that gender equality, and this is our experience from Sweden, gender equality is good for men and women. Because when you use the whole talent pool in a society, all the talent of the men and all the talent of the women, that's how you can best progress. And we can see in our society that we've had fantastic economic gains from gender equality policies, not to mention the fact that we're talking about basic human rights and girls' and women's right to, of course, fulfill their potential. И само да додадам, вели амбасадорката, родовата еднаквост е подеднакво добра и за мажите и за жените. И навистина, кога може да се повлече и искористи талентот и на мажите и на жените, има големи придобивки. Во Шведска имаме видено дека има дури сериозни економски придобивки од родовите политиките за родова еднаквост. Покрај тоа што секако родовата еднаквост е основно човеково право. Како изгледа еден работен ден на амбасадорката?
Well, I think I always say to anyone who wants to enter diplomacy that if you like to plan your day, don't become a diplomat. You never know what the day brings, and to me that's part of the charm. So I enjoy the fact that it's an event-run day. So we will have to see what the 8th of March will give. We will plan the program around this girl's interests, but of course we'll just have to see what comes up. I spend my days doing, of course, the running of the embassy. So, and that can be all kinds of things. But of course, we also have a lot of external contacts, meeting Macedonian counterparts, talking about the political developments, the rule of law, gender equality policies. It's a broad range. And then we sometimes support Swedish companies. So we do promotion of Swedish businesses, but also sometimes culture. So it's really a broad array of topics that my day will contain. Секогаш му велам на секој што е заинтересиран за дипломатија, доколку сакаш денот да ти оди по план, немој да се занимаваш со дипломатија. Но тоа е и дел од шармот, би рекла, за мене. Каков ќе биде денот на амбасадорката на еден ден, ќе видиме исто така, бидејќи секогаш во секојдневието, особено дипломатијата, работите знаат да бидат непредвидливи, да не може да се испланираат, но секако ќе се грижиме тие да бидат на линија со нејзините интереси. А во однос на нејзиниот ден, вели, покрај тоа што раководам со амбасадата, секако имаме и доста надворешни контакти со соговорници, односно засегнати страни во македонското општество, за кој што разговараме секако за политичките развои, за владењето на правото, родовата еднаквост. Многи поддржуваме и шведските компании, значи вршиме промоција на бизнисите, а исто така и културата е тука, така што навистина широк спектар на дейности. Амбасадорке, како ви се допаѓа Македонија и колку животот во Македонија е сличен или пак различен со животот во Шведска? Well, the first answer is very short. I enjoy my posting here in North Macedonia very much. It's a lovely place to be. I know this place has some challenges, but so do other countries. And I find that it's a lovely meeting between our cultures. We have a lot of great things that actually we are quite similar. And I find that, for example, Swedish companies, they say that they have a meeting of minds with Macedonians that they work with. So I think that shows that we are actually very similar. And we have a large diaspora of Macedonians in Sweden as well. So that's something that we build on in our bilateral relations. But I enjoy in particular the people here. People are very friendly and open and easygoing, so I appreciate that very much. Првиот одговор секако би бил многу краток. Јас навистина уживам во мојата престој работа во Северна Македонија тука. Секако постојат предизвици, но ги има предизвиците во сите земји. Има навистина она што би го спомнала шведските компании што знаат да го кажат, например, тука е дека тоа е една средба на умови. Значи има сличности помеѓу нашите култури. И имаме и голема македонска диаспора во Шведска, па ние во нашите билатерални односи сакаме да градиме на тоа. Но морам да кажеме дека навистина ми се допаѓаат луѓето тука. Пријателски расположени се, отворени, лесни за комуникација. Ambassador Ken, thank you for the opportunity to meet you and to talk about this concourse or project of Swedish Embassy. Ви благодарам. Јана, ви благодарам исто и вам за можноста да ги споделиме информациите за отворениот конкурс на Шведската амбасада. Ви благодарам. Драго ми е што утринава навистина се јавивме во живо од шведската резиденција, од каде што ги споделивме информациите за сите девојки кои што имаат навршено 15 и повеќе години да се пријават да бидат амбасадорки на еден ден.